Македонско музичко талент шоу. Дайте ми ја, дайте ми ја, бисера, моја мома сакана. Искрено, втора песна можда би звучало како ја би отпел километри, така, така и ова. Може да те значи, слушаме? Да, мене искрено не се важни километри. Кој е најголем лутко во групата? Тој што не дојде. Ти си моја сладка малина, живот сладиш ти за минута. Македонско музичко талент шоу.